Денеска православната црква ги празнува светиот апостол Филип, споменот на седмиот вселенски собор и преподобниот Теофан Нацртан. Светиот апостол Филип, роден е во Кесарија Палестинска, бил оженет и во бракот имал 4 ќерки, сите надарени од Бога со дар на пророкување. И сите 4 биле заветени девици заради Христа. Кога светите апостоли избирале дјакони, тогаш бил избран и Филип, покрај Стефана и другите. И Филип им служел со голема почит на сиромашните и на вдовиците. Кога во Ерусалим настанало гонење на христијаните, апостолот Филип се засолнил во Самарија. Таму го проповедал Евангелието и го посведочувал со многу чуда, изгонувајки демони, лекувајки болни и друго. Кога ги видал овие чуда на светиот апостол, се крстил и познатиот Симон Мудрецот. Светиот Филип го крстил и евнухот на царицата Кандакија. Потоа ангел Божи наеднаш и невидливо го пренел во Азот каде што поучувал и проповедал, а и многу кон Христа обратил. Бил поставен за епископ во Тралија. Завршил мирно во длабока старост и се преселил во радоста на својот Господ. Спомен на Седмиот Вселенски собор. Овој собор е одржан во 787 година во Никеја, за време на царувањето на благочестивата Ирина и нејзиниот син Константин и за време на патриархот Тараси. Овој собор конечно го утврдил иконопочитувањето, образложувајќи го тоа со Светото Писмо, со сведоштвото на светите оци и со веродостојните примери на чудата, пројавени од светите икони. Помеѓу другите наведени примери на чуда, кипарскиот епископ Константин го навел и овој пример. Некој овчар од градот Констанца, истерувајќи го еден ден стадото на паша, ја видел иконата на Пресвета Богородица, целата украсена со цвеќе од правоверните. На што да се оддава толкава чесна карпа, рекол овчарот, секако воспитан во иконоборството, па со својот железен стап удрил по иконата и го расипал десното око на ликот на Богомајката. Но штом сакал да замине оттаму, се сопнал и тој истап го набил во своето десно око. Кога се вратил слеп во градот, тој плачејки викал и говорел дека го постигнала казната од Богомајката. Седмиот Вселенски собор уште решил, уште во Антимисот, неизоставно да се стават свети мошти на маченици. На соборот учествувале 367 отци. Преподобниот Теофан Нацртан, исповедник и писател на канони, роден во Арабија од богати и побожни родители. Со својот брат Теодор се замонашил во манастирот Свети Сава Освештен. Како многу образовани монаси, Ерусалимскиот патриарх Тома ги испратил кај царот Лав Ерменин да му образложат и да го одбранат иконопочитувањето. Лошиот цар грдо ги измачувал овие свети браќа и ги фрлил во темнина. Подоцна царот иконоборец Теофил продолжил да ги измачува и да би ги изложил на подсмев на светот, наредил на нивните лица да се нацртаат некои погрдни зборови. По завршувањето на иконоборството, светиот Теофан бил пуштен на слобода и наскоро бил хиротонисан за епископ. Мирно завршил во 847 година. За иконите страдал 25 години, напишал 145 канони.
се преселил во вечната радост на својот Господ.